Здраво еконаучници и добредојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот енергијата на ветерот. Овој експеримент опишува разлика меѓу силно, посилно, најсилно дување на ветерот и значењето на употребата на енергијата на ветерот како обновлив извор на енергија. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: лист, молив, патент боцкалка и ножици. Најпрво ја сечеме хартијата за да добиеме коцка. Ја превиткуваме за да добиеме 4 триаголници и сечеме речиси до средината на сите 4 страни. Потоа, ги свиткуваме кјошевите и ги зацврстуваме на средината со патент боцкалка и го боцнуваме на еден молив. Со ова симулираме ветерница. Ако дувнеме во неа, гледаме дека ветерницата се врти. Од овој експеримент заклучуваме дека енергијата на ветерот ја придвижува ветерницата и масата на предметот треба да биде подигнат од вртењето на перките.